17 декември е 351-виот ден во годината според григоријанскиот календар. До крајот на годината остануваат уште 14 дена. И 1962 година во Скопје почина Крсто Гермов Шакир, војвода, македонски револуционер, Прилепско-Мариовски војвода, учесник во Линденското востание и во Балканските војни. По ослободувањето на Македонија стана народен пратеник и како најстар пратеник на 1. септември 1946 година во Скопје го отвори првото заседание на Македонското народно собрание. И 1952 година е роден Блаже Китанов, македонски поет, есеист и критичар, член на Друштвото на писатели на Македонија од 1998 година. Автор е на книгите «Од пейсажот кон човекот», «Во подножието на огнот», «Импресии и погледи» и «Девет возбуди». И 1970 година, работничките протести во Полска против покачувањето на цените на храната биле крвово задушени со пукање во протестантите од војската и полицијата, при што загинале околу 40 луѓе, а стотици биле ранети. И 1987 година, во Скопје почина примариус доктор Ѓорги Гаврилски, прв примариус и прв специјалист по општа медицина во Македонија. Учествуваше во Народно-ослободителната војна, беше член на АСНОМ, секретар на Владата на Народна република Македонија и помошник министер за народно здравје. Со својот труд даде огромен придонес за развојот на здравството во Македонија. Роден е во Свети Николе во 1911 година. И 1991 година Турција ги призна сите советски републики кои прогласија независност. И 1993 година Финска ја призна Република Македонија. Председателот Мауно Коивисто го објави признавањето на службен прием и му врачи акт и го овласти Министерството за надворешни работи да воспостави дипломатски односи со Македонија. Година. Европскиот совет ја додели на Република Македонија статус кандидата за членство во Европската унија.